večer, počitovani, v uštedno izdanje na Klik Plus na televizije 21 so mene Ljubiša Cvetkovski. Včera Evropskata komisija go objavi izveštajot za napredokot na zemljava vo poslednava година. Во него е нотирано дека нема доволен напредок, во особено во владењето на правото и реформите во судството. Во другите области има задоволителен напредок. Зошто е ова вака е првото прашање до заменик председателот на СДСМ, на владеачката партија и директор на Управата за јавни приходи, Сања Лукареска. Лукареска, добро вечер и добре дојдовте во Клик Плюс. Во извештајот се искажува загриженост за политичката поларизација што влијаеше врз работата на собранието, но и измените во кривичниот законник и случувањата во судскиот совет драстично влијаја во оценката што Европската комисија ја даде за земјава за напредокот. Ако 2019 и 2020 имавме добар напредок, 2021 и 2022 одреден напредок, 2023 нотирано е дека нема напредок. Кој е првичниот коментар, еве ве прашувам вас, за извештајот? Најпрво сакам да кажам дека се создава некоја перцепција дека може би станува збор за лош извештај, што не би се согласила, затоа што има навистина огромен број на други поенти кои што треба да ги имаме во предвид и тие треба да ги споделуваме со јавноста од една страна, од друга страна треба да ја видиме и реалната состојба, каде ги имаме тие предности и секако да ги детерминираме и слабостите на овој извештај. Мене ми е драго пред се, затоа што голем број од јавноста се сеќава добро дека во 2015-2016 година во тие извештаи го имавме приоритетот дека сме заробена држава, сега веќе може слободно да зборуваме, да делуваме, да критикуваме. Значи, од еден чекор имаме направено навистина голем напредок во тој дел. И тоа не смее да го заборавиме. Никако. Меѓутоа, треба да го имаме и во предвид еден битен момент во рамки на тој извештај, дека владата и администрацијата мобилизира значени ресурси и активно учествува во скрининг процесот. Ова значи дека ние сме си ја завршиле работата, меѓутоа имаме уште многу да работиме во наредниот период. А затоа се велат преговори, скрининг процесот е веќе во финална фаза, но она што следува е уште дополнителна работа. Апсолутно, да. Она кое што е во рамки и во надлежност на извршната власт е да носи реформи и да прави резови онаму каде што е најпотребно, согласно своите надлежности. Но никој пат не смее да се меша и во судската власт. Затоа што судската власт е независна власт во оваа држава, дека таму мора да се прават соодветни реформи. Дури имало и соодветно инсистирање од наша страна, нели да имам и една оценска, да речем, проверка од страна на Европската унија за сите оние случувања кои што биле тогаш во судскиот совет. Да, дури на почеток, од доаѓањето на СДСМ на власт се најавуваше и тој ветинг во судството, но некако таа идеја не се реализираше. Зашто беше потенцирано и побарано, можеби, како став на владеачката партија во рамки на сите оние делови во рамки на Европската комисија. Дека тоа било и во нашата програма, кога сме дошле на власт, било исто така ветингот на судиите. Но, мора да потенцирам дека во ниеден случај не може да зборуваме дека имаме одредени назадувања. Сметам дека имаме 81% прогрес во рамки на поглавијата. И тоа денес, како што го слушнавме, и од страна на евроамбасадорот Гир, кој што кажа дека извештајот е искрен и правичен, доаѓа во контекст кога има значена динамика во однос на проширувањето. И секако дека нас ни се одејствува тоа дека ние мора да продолжиме со реформите. Од друга страна, вие на почетокот напоменавте дека има, да речам, критика во делот на таа политичка поларизација и дека има одредени кочници во рамки на собранието. Мислам дека таа критика е сосем за друга адреса.
затоа што за опозицијата со многу фин речник во рамки на извештајот беше напомената таа неконструктивност, тоа блокирање, бидејќи сме сведоци во изминатиот период. Ако се вратиме да, назад... Така, денеска евроамбасадорот Гир нотираше злоупотреба, не во буквална смисла, но претерано користење на европското знаменце по носењето на одредени законски решенија, на што и опозицијата реагираше, но и Европската комисија. За да успеат одредени реформски процеси во нашата држава, кои што значат пред се дел од таа ЕУ агенда дека мораме да ги усогласуваме, секако дека и Европското знаменце е она која што е користено во рамки на се она што значи европско законодавство. Никој пат не може да кажеме дека станува збор за злоупотреба. Напротив, за одредена оправданост со цел да клучните реформски процеси и за подобро во обштеството, и за подобро на граѓаните, мислам дека ја има својата оправданост. Дано забелешката беше на ГИР, еве ја изјават и пред мене, измените на кривичните закони и законите поврзани со патните коридори 8 и 10 Д, Бехтел и НК договорот, има злоупотреба на знаменцето. За измените во кривичниот законник постојат неколку поенти кои што многу пати се објаснати во јавноста, пред се за ефикасност и ефективност во целокупното функционирање на правосудниот систем од една страна, од друга страна усогласување со ЕУ регулативата, бидејќи имавме испоредбени искуства со кривични закони во рамки на законодавствата на европските земји. Секако дека и тоа е соодветен момент. Дека има слабости во рамки на функционирањето на судството, дека има слабости во рамки на одредено функционирање и делување на владењето на правото, тоа го знаеме и секако го наследивме како состојба уште при доаѓањето на власт на СДСМ. Но тоа не треба да значи дека ние тука треба да застанеме и дека не сме да продолжиме по патот кој што го имаме утврдено, а тоа е европскиот пат. А таму, на тој европски пат, секако дека имаме и вакви соодветни предизвици, би ги нарекла. Дано Лукаревска, како втор човек во владеачката СДСМ, измените во кривичниот законник беа дочекани на нож и од експертите, но и од граѓаните. Многу дела со измените застареа, многу лица за кои се водеа кривични постапки се ослободени од натамошно гонење. Како вие гледате и како правник и како втор човек во партијата? Многу симптоматично. Дали се направени за враќање на Груевски во држава? Мислам дека се создаде и исто така некоја фама во тој поглед, затоа што секако секој со различно толкување во рамки на она што значеше измена на кривичниот законник. Сметам дека многу е битно при она кое што и ние го имаме дискутирано во рамки на нашата политичка партија, дека нити има било каква задна намера за овие измени во кривичниот законник, нити пак има фаворизација на некој соодветен политичар кој што веќе не е во државата. Тоа е сегмент за кој што треба да оставиме и времето да покаже дека единствената интенција на измените во рамки во кривичниот законник е она која што револтира како обичен граѓани, не ве, јас и вие сме обични граѓани, секако ако одреден судски процес се влече повеќе од 10 години, ако во одредени судски процеси се дозволи да застарат одредени предмети, ако гледаме дека имаме непрофесионално однесување на одредени суди, на обвинители и така натаму, секако дека се тоа соодействува од една страна за да кривичниот законник, односно овие измени, бидат оправдани, меѓутоа мора да имаме во предвид и она што значи европска регулатива усогласување. Да, но иритира од друга страна, бидејќи сите тие судии кои ги судат тие предмети и обвинители, имаат име и презиме, а во случајов никој од нив не одговара зошто делото се влечело во судски фиоки или нарочишта повеќе од 10 години. И немаме епилог. И тоа иритира. Да, меѓутоа надзорот кој го прави? Се разбира судскиот совет, да. Затоа што ние бегавме од едно време. А и судскиот совет е нотиран како слабост во
изминатава година од Европската комисија. Апсолутно да, меѓутоа не би сакала да коментирам било какви случувања или било какви судски одлуки или судски пресуди, затоа што ние всушност се боревме да ги раздвоиме од било какво влијание извршната и судската власт. Нема веќе тефтерчиња, нема веќе нарачки, нема слично. Тоа се предизвиците и придобивките од она што значи всушност функционирање на АСЛС. Некои коментари одеа и дотамо дека измените во Кривичниот законник се носат за да поминат уставните измени. Очигледно дека во собранието многу тешко во оваа фаза ќе се обезбеди двотретинско мнозинство за да поминат измените во преамбулата и во уставот. Добро, до крајот на овој мандат ќе работиме на она што значи изгласување на уставните измени, бидејќи еден од предизвиците може би во овој извештај, пак ќе се навратиме на него, е дека треба многу, многу, многу темелно да работиме и на унапредување на политичкиот консензус во рамки на нашето општество. А тоа значи дека треба многу повеќе да го напредиме политичкиот диалог на различни теми, на различни реформски процеси и на различни приоритети. Според мене, уставните измени ни се единствената можност кој што ќе може да ги оправда сите овие реформски процеси и да бидеме дел од европското семејство. Пак ќе се навратам на извештајот. Таму се вели дека Северна Македонија се обврза да започне и да ги постигне релевантните уставни измени како прашање на приоритет. И оваа реченица не подсетува дека всушност не станува збор за никаков бугарски диктат. Ние мора во овој случај да покажеме и ние, и опозицијата во рамки на Собранијето, и сите пратенечки групи во Собранијето, дека ова треба да биде нашиот заеднички да, именител во иднина. Јасен е ставот и секојдневно се потенцира од опозицијата дека нема да се гласа за уставните измени, толку повеќе што и вие го споменавте тој диалог. Но очигледно како да нема диалог, бидејќи постојани се и барањата и на опозицијата за одредување термин, предходно беше за предвремени парламентарни избори, сега се е барањето за споени председателски парламентарни избори. Како гледате на ова? Можно ли е изборите да бидат заедно, председателските и парламентарните? Како втор човек во СДСМ, а секако и во рамки на нашето политичко раководство, имаме зборувано на овие теми, бидејќи се и најактуелни, и сметам дека и на граѓаните им се многу интересни, за да знаат всушност, бидејќи сепак тие ќе си го остварат своето право на глас, односно сите ние. Нашиот став е тоа дека она кое што го детерминира и уставот и законите, дека постојат редовни термини. Еден термин за председателските избори, другиот термин за парламентарните избори. Со тоа што значи дека ние ќе го следиме овој принцип на она што значи законодавство, односно она што значи утврдени законски рокови. Ако се сеќавате добро, ние на ВМРО-ДПМН му подадовме рака и му понудивме да ги гласаме уставните измени, па потоа да идеме на предвремени парламентарни избори. И мислам дека тоа значеше еден исчекор напред во рамки на унапредувањето на политичкиот диалог. Но тоа не да, се случи. Го слушаме повикот и на председателот на собранието Талат Џафери дека ќе чека до нова година за да партиите се усогласат и го утврдат конечниот датум за изборите. Врз основа на тоа веројатно во наредниот период треба да се формираат соодветни работни групи кои што ќе разговараат на оваа тема и на крајот да заеднички... Да, опозицијата одбива да биде дел од работните групи за... Опозицијата не е дел од работната група пред се за измените во изборниот закон. Меѓутоа, сметам дека доколку се создадат соодветни услови преку разговор, преку диалог, со посредство исто така и на собранието и спикерот Џафери, дека може овие работни групи да го изнајдат соодветното решение. Затоа што, како што гледаме, ние сме на две спротивставени страни, бидејќи ние сме за одвоени председателски и парламентарни избори, до толку што опозицијата е за заеднички избори. Можна ли е да се случи на председателските избори, кога и години наназад е многу помала излезноста на граѓаните, да нема цензус за избор на шеф на државата?
Јас не би можела да одговорам на хипотетички прашања затоа што не би знала. Да, но и коментарите се такви. Па имало секакви коментари и ќе има и понатаму, но сметам дека оваа држава заслужува да има успешни избори и председателски, и парламентарни. И граѓаните го заслужуваат. Тоа се со цел да може да функционира државата. Се работи ли во СДСМ на листите кој ќе биде нивен кандидат, ваш кандидат за шеф на државата, бидејќи во јавноста циркулираат неколку имиња? Секој пат кога доаѓаат избори, независно дали се и председателски, парламентарни, локални, секој пат се шпекулира со имиња, се вадат најразлични тези и така натаму. Кај нас се уште не е почнат процесот за избор на кандидат за председател на државата. Кога според агендата очекувате да почне тој процес на филтрација? Апсолутно, да. Очекувам некаде или при крајот на оваа година или на самиот почеток на идната 2024-та, со што имаме и посебна процедура за сето тоа, за да помине циот тој процес од најниските организациони единици, партиски, местните организации, општинските организации. Ага. На крај по тоа ќе ги видиме кои се можностите да се испрезентира таа програма која што ќе имаат самите кандидати за председател од редовите на СДСМ и исто така на Централниот одбор, на Извршниот одбор, да разговараме, да дискутираме и да го одбереме победничкиот кандидат од нашата политичка партија. Заедно, секако и со коалиционите партнери кои што се во рамки на нашата коалиција. Дали СДСМ е подготвена да соработува и со ДУИ, со најголемата албанска политичка партија во делот на поддршка на кандидатот што СДСМ ќе го предложи за шеф на државата? Да биде консензуален кандидат, како што... Навремено, секако дека ќе разговараме и на овие теми. Ќе преговараме, ќе разговараме, ќе ги видиме сите опции кои што стојат на располагање. Бидејќи заеднички, всушност, ние сме дел од тој еден европски фронт, што би се рекло заедно со алијанса која што е во владата, во владината коалиција, ќе го најдеме соодветното решение. Сега за сега се уште немаме такви разговори, односно немаме ни ништо што би се рекло дискутирано на нистелата и органите на партијата. Следува период во кој што ќе треба да влечеме кадровски потези. Кога веќе ја споменавте и алијанса, пред малку излезе информацијата дека лидерот на ДУИ, Али Ахмети, разговарал со актуелниот председател на Алијанса Таравари, бидејќи доаѓаме до делот за парламентарните избори, како тука се подготвува СДСМ, разговарал за 100 дена техничка влада, бидејќи се уште ќе треба 100 дена техничка влада, да позицијата технички премиер му ја даде на лидерот на Алијанса Таравари. Не би можела да коментирам на разговори кои што се прават помеѓу две политички партии, така да во наредниот период веројатно ќе имаме и соодветен. Да, во меѓувреме лидерот на Алијанса Таравари демантираше дека имало разговор помеѓу него и Ахмети за ваква можност. Кој е вашиот став, Лукаревска? Дали има потреба од 100 дена техничка влада пред парламентарните избори? Ако се вратиме наназад, која беше потребата од техничката влада, ќе видиме дека всушност таа е заради режимско владење на претходната власт, која што всушност и самата техничка влада е создадена и ќе делува, ќе функционира исклучиво за потребите на изборите, односно во рамки на изборниот процес. Имаше соодветни иницијативи дали да постои техничка влада или да не постои техничка влада. Тоа уште еднаш го потврдува оне демократски предзнак и процес кој што делува во нашата држава. Одиме, мислам дека политичкиот дел го исцрпевме. Имате исто така долгогодишна раководна позиција во Управата за јавни приходи, каде што и тамо е турбулентно, особено по онаја одлука на владата и на Министерството за солидарен данок. Денеска излеговте со некои информации околу наплатата на тој солидарен данок, но исто така е информацијата дека има најави од бизнис секторот дека одлуката ќе ја обжалат. Како оди наплатата на солидарниот данок? 26 компании
ја немаат исплатено сумата. Што со ни? 26 компании имаат се уште рок до оној момент, согласно нашиот даночен календар, за да ја направат таа уплата. Јас и денес... 24 ноември е последниот. Затоа што рокот за плаќање на данокот на солидарност беше 25 октомври. Денес и на брифинг со медиумите кажав дека целта на управата за јавни приходи не е да прави блокада на овие компании. Ние ќе направиме уште еден обид за контакт со нив да ги бараме со одветните солуции за да може тие да го подмират ова обврска. Тука имаме можност за плаќање на рати кој што сметам дека сега веќе нема никаква целисходно затоа што времето е достатно поминато. Меѓутоа дел од нив имаат можност да направат и пребивање како што направија неколку компании за да можат да од она кое што ние го должиме како данок на додадена вредност да го пребијат со данокот на солидарност. Имаше и таква опција. До сега сме контактирале со тие што немаат направено на уплати постепено дел од компаниите, да речем, имаат платено делот, тој износ, па им останува уште нешто, така да ги доставивме опомените. Опомени се доставени, а колку од пари се собрани до сега по основ на овој солидарен данок? Значи, од 156 компании кои што имаат поднесено пријави со обврска за плаќање на овој данок, вкупниот износ кој што ние треба да го собереме е 3,29 милиони денари. Заклучно со вчерашниот ден, ние имаме наплата од 2,3 милиарди денари од 130 компании. Така да најголемиот платен износ на данокот на солидарност е 257,3 милиони денари. Вкупниот износ, па кој што го должат овие 26 компании, е 726,6 милиони денари. Уште толку треба за да следат во бюджетот. Парите од овој солидарен данок се планирани во бюджетот за 2024 година. Што доколку Уставниот суд донесе поинакво решение од ова што е сега? Тоа е интересно прашање кој што секојдневно го поставуваат нас, а верувам и на Министерството за финансии. Ние првин ќе треба да ја чекаме одлуката на Уставниот суд, па потоа ќе видиме кои се чекорите, кои ќе бидат напатствијата, кои ќе бидат пречките, кои што ќе треба да ги имаме во предвид, за да знаеме како ќе постапиме понатаму. Секако дека таа иницијатива е доставена од страна на коморите, за кој што предходно, пред да биде донесен Законот за данок на солидарност, разговаравме при еден таков демократски, инклузивен процес, транспарентен процес, но можам да кажам дека дури ја немаме на хартија одлуката од страна на Уставниот суд, не би можела сега во моментов ништо да потенцирам. Ќе ја чекаме одлуката, па потоа ќе видиме како ќе оди наплатата или обештетувањето или враќањето на парите на компаниите кои платиле ваков данок. Зависи која ќе биде формулацијата која што ќе добиеме од страна на Уставниот суд. Пред некој ден на почетокот од овој месец, а вие имавте информации и подлог период, беше спроведена акцијата Синџир, која што го имаше оштетено буџетот за околу 8 милиони евра. Лукаревска, како е ова можно да се случи? И вие информиравте при тоа дека не е само оваа акција, туку сте во трага и на друга акција од ваков калибар. Значи, здружување на фирми, 28 фирми. Да, злосторничкото здружување, кое што, всушност, јас и предходно, кога беше актуелна оваа акција Синџир, потенцирав дека станува збор за два различни процеси. Од една страна, ние, како даночна управа, пред година и пол-две, доставивме информација за наши сознанија дека има даночни обврзници, кои што потоа ги поделивме, ги класифициравме во три групи,
дека станува збор за фиктивно испумпување на ДДВ страна на буџетот. Со тоа што секако дека имаше помагатели и од внатре во самата институција, зашто денес имаме наши бивши вработени во притвор, и зашто навремено известивме за сите оние... Бивши вработени, станува збор за повеќе лица или? Не, имаме еден бивш вработен во моментов, меѓутоа дека и дел од наши колеги беа повикани за да ја образложуваат целата таа ситуација како дел од внатрешниот систем. Понатаму, заедно со Министерството за внатрешни работи, а со посредство и на основното јавно обвинителство, ние постапивме со контроли. Ги превземавме сите соодветни действија и врз основа на тоа ја доставивме целокупната документација за да може понатаму да постапуваат истражните органи. Тоа се околу 34 компании кои што беа во нашиот дел. Она која што е актуелна во рамки на случајот Синџер, кој што го спроведе Управата за финансиска полиција, станува збор за ист процес, односно иста намера, ако можам така да кажам, со која што видовме дека и таму одредено злосторничко здружување со свои соодветни конекции и со своја соодветна лоша замисла сакале исто така да го оштетат буџетот. Тоа беше направено при самото злоупотребување на еден институт, даночен гарант, кој што го имаме како наш внатрешен интерен подзаконски акт во рамки на Управата за јавни приходи, сакајќи да олесниме на компаниите во нивните деловни односи. Меѓутоа, секако дека некој сакал да го изигра системот и успеал, односно сметал дека ќе успе да го злоупотреби сето тоа. Ние го укинавме тој даночен гарант. Да, укинате тој. И веќе нема таква можност. Иако, меѓународните организации кои што се партнери на Управата за јавни приходи, секој пат сакаат да најдеме соодветни солуции, процеси, реформи, со кои што ќе може да им се олесни на даночните обврзници во нивното работење од една страна, а од друга страна, она што значи подмирување на нивните даночни обврски. Во денешниот период имаме отворено неколку контроли, за кој што имаме утврдено исто при контролата на поврат на ДДВ, дека во одредени компании станува збор и за фиктивен поврат. Зашто веднаш сме постапиле, во тек е контролата, сме видели лажна, неточна документација, сменети фактури, и тоа се како дека отвара зборуваме што поголем сомнеш. За друг случај од овој од тоа е не наш интерен случај, бидејќи ме прашавте во делот на фиктивниот поврат. Ова е сосем нешто друго кое што не соодествува со ова злосторничко здружување или со овие фази тука на даночните гаранти. И што сега, која е постапката, дали и како парите ќе бидат вратени назад во буџетот? Постапката, затоа што не имаме изготвено соодветно и решенија, имаме превземено действие и секако дека тие пари ќе се вратат и дел се вратени назад во буџетот. Имаме работодавачи кои не ги исполнуваат законските обврски да исплатиат редовно плата на вработените. Информиравте за околу 700 работодавачи на кои им се блокирани сметките поради неисплатени плати на време. Што со ова? Најпрво, ние направивме една анализа од почетокот на оваа година, заклучно со 9 месец, за да видиме дали постојат компании кои што исплаќаат, да речеме, по 5 денари, по 100 денари плата, па потоа прават корекции, така натаму. И мислам дека тоа беше навистина необходно да го споделиме со јавност. Хендикепот во овој сегмент, прво имаме два хендикепа. Со измените во Законот за научна постапка, кој што се се уште во некаква фаза на доработка, изработка и така натаму, а и тие треба да бидат усогласени со оние на Европската Унија? Да. До толку повеќе што мора да биде тој синџир целосен? Да, и таму ќе ставиме соодветна одредба за да може јавно да ги објавиме сите работодавачи кои што немаат исплатена плата на своите вработени. Нешто слично како што беше со злоупотребата на финансиската поддршка од страна на компаниите во ковид кризата.
И мислам дека тоа го заслужува јавноста, а го заслужуваат и сите оние работници кои што се обесправени од страна на своите работодавачи. Тоа е првиот хендикеп. Вториот хендикеп е кога се изработуваше законот за придонесе од задолжително социјално осигурување, како и некои други законски одредби кои што ги имавме, самиот систем не прави забрана за да некој работодавач, кога поднесува МПН декларација, тогаш не исплаќа плата, да речеме, со 5 денари и самиот систем треба да го блокира. Ние сме го дискутирале ова многу пати и на ниво на Министерство за финансии, и на ниво на Државниот трудов инспекторат, како и со гласен текстилец, како и со многу други релевантни фактори и целни групи кои што всушност го следат овој процес, бидејќи знаете дека најмногу на удар при злоупотребувањето на МПН декларациите беа текстилните работници, фабрики и текстилните работници и работнички. 700 компании од почетокот на годината до крајот всушност го изиграле комплетно системот во делот на МПН декларациите. И затоа тие од старт се блокирани. Значи, тие воопшто не поднеле МПН декларација за да исплатат плата на своите работници. Постојат компании кои што поднесуваат МПН декларации, но немаат исплатена плата, и постојат компании кои што воопшто немаат поднесена МПН декларација. Букареска, јавна тајна е дека има компании кои не работат согласно законот и се во таа комфорсина зона. Што во овој дел управата за јавни приходи може да преземе за намалување на сивата економија, бидејќи тоа како влијае врз полнењето на буџетот и на државната каса? Формиран е Национален совет за борба против неформалната економија, на кој што председава че министерот за финансии, ко председава че вице-премиерот за економски прашања. Таму сме сите сродни институции и разговаравме на повеќе теми, исто така согласно таа стратегија која што имаме изработено, како да се постапува и како е постапувано до сега, како ќе постапуваме во наредниот период, затоа што имаме одредени чекори направено. Тоа е едниот сегмент. Другиот сегмент е она која што е наша надлежност, како управа за јавни приходи. Имаме постапено од почетокот на оваа година до 30.10. По основ на законот за регистрирање на готовински плаќања имаме 3712 контроли спроведено, за кои што 1948 се со констатирани неправилности. И што значи, скоро половина. Дека да имаме изречено втора, трета глоба, а при изрекување на втора или трета глоба по ист прекршок во рок од 2 години, ние ставаме жолта лента, односно носиме решение за забрана вршење на дејност или на должност. Исто така сме постапиле и во делот на Пластичарска улица, сме постапиле низ целата држава, затоа што правиме споредбени анализи во кој регион имаме одредени потврлања или подобрувања и така натаму. Сме постапиле кај различни дејности, сме постапиле и таргетирано, заедно со Министерството за внатрешни работи и заедно со Државниот пазарен инспекторат. Спроведуваме даночни контроли во делот на данокот на добивка, ДДВ-то, персоналниот данок, и таму имаме огромен број на контроли спроведено. Постапуваме исто така и по пријави од други сродни институции. Само заеднички ние можеме да се бориме против онаа комфорсива економија за која што вие зборувате. Да, сите тука се и граѓаните да пријават доколку некоја фискална сметка и не може да се скенира или не е издадена. Пријавуваат, исто така, пријавуваат, имавме сега брзо еден случај, се јавија во Управата за јавни приходи една повозрасна госпоѓа која што почна да диктира на телефон колку всушност во незината зграда се издаваат станови под кирија, каде што тие приходи никаде не се евидентирани. Ние отидовме, проверивме на лице место и секако соодветно постапивме. Од голема помош ни се граѓаните со тоа што ни алармираат за одредени сегменти. Од голема помош ни се и коморите, кои што всушност ги штитат дисциплинираните даночни обврзници и сакаат за сметка на тоа
да може да ги детектираме оние кои што го прават најголемиот пораст на сивата економија. Тоа е и обврска нивна. Дисциплинираните даночни обврзници многу пати на нашите заеднички средби кои што ги имаме институционално знаат да кажат дека за сметка на нивното позитивно работење, ние имаме на ситуација каде што постојано некого мора да контролираме за да му докажеме дека законот е тој и мора да се почитува. Нема простор за било какви, да речем, даночни обврзници кои што ќе може да им речеме овој пат сте во ред, да, окей, меѓутоа следниот пат веќе ќе мора да постапуваме по закон. Искрено, во денешно време, кога се стремиме кон некакви европски вредности, европска регулатива и така натаму, секако дека даночната политика мора да биде столбот на оваа држава, затоа што преку даночната политика, преку позитивните даночни мерки, ние го пуниме буџетот на оваа држава. Да, и пред самиот крај, како сте задоволни од полнењето на буџетот од страна на даночните обврзници од прибирањето данок? Дали оди според планираното или? Јас можам да кажам дека сум задоволна и покрај тоа што имавме превисок план, меѓутоа и покрај тоа што сменивме режим на оданочување, при тоа што всушност при увозот на електрична струја очекувањата во рамки на тогашната енергетска криза беа дека ќе имаме повисок план за ДДВ, сега се испостави веќе многу поинако, бидејќи малку се смири целата она ситуација со енергетската криза. Така да во наредниот период може да имаме одредени дисбаланси на она што значи собирање на ДДВ-то. Меѓутоа, обврските како институција, како даночни службеници со повисоки плати од 30%, во кои рамки би се движел тој дисбаланс од проектираното и реализираното полнење во буџетот од страна? Па имаме, ако можам така да кажам, значи имаме мало потфрлање во делот на собирањето на ДДВ-то, меѓутоа споредбено со други години имаме исто така надфрлање над планот. Од една страна и од друга страна не сме да заборавиме дека имаме и редовност на враќање на повратот. Така да и тоа соодействува со она што значи ДДВ структура. Во проценти, колку е повратот на ДДВ, што го реализирате кон фирмите? Само момент. Во периодот јануари-октомври вратени се 33 милиарди 806 милиони денари поврат на ДДВ кај даночните обврзници. И врз основа на тоа, сметам дека и тоа е една од нашите заложби како влада, дека редовно треба да го враќаме повратот кај даночните обврзници. Сања Лукаревска, директор на Управата за јавни приходи и заменик председател во СДСМ, беше вечерва гостин во Клик Плюс. Пред да и се заблагодарам, уште едно прашање, дали Лукаревска може би на следните парламентарни избори ќе биде на некоја од листите на СДСМ за пратеник? Мислам дека е рано да дискутираме на таа тема, така да со сите анализи, разговори... Бидејќи пред да дојдете во ЈП, бевте дел од пратеничката група. Да, бев изборната единица 2. Рано е, мислам, да дискутираме на таа тема. Секако мора да потенцирам дека ќе ги имаме најдобрите пратенички листи, кои што исто така ќе победат на парламентарните избори. Лукаревска, благодарам што вечерва бевте гостен во Клик Плюс. Ви благодарам и на вас. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете во добро здравје.